Предмет македонски јазик. Одделение трето. Наставна содржина, обработка на текстот „Библиотекарот на одделението“. Наставник Виолета Петковска, техничка поддршка Виолета Петковска, директор Соња Спасеска, Основно училиште „Кочо Рацин“, Охрид. Наставни цели. Ученикот да го сфати и разбере текстот. Ученикот умее да анализира, согледува, заклучува, дополнува. Кај ученикот развивање љубов и почит кон книгите, негување и чување книги, развивање навики за читање и користење на библиотеката. Активностите продолжуваат се на алатката Вакелет на следниот линк. Што гледаме на сликата? Гледаме на сликата една ученичка која што се наоѓа во библиотека, качена на столче, држи книга и ја става на полиците. Што е библиотека? Од самата слика гледаме дека библиотека е место каде што се чуваат и позајмуваат книги и списанија за читање. Човекот што работи во библиотека се вика библиотекар. Понатаму ќе го обработиме текстот, обработка на текстот „Библиотекарот на одделението“. Внимателно слушајте. Библиотекарот на одделението. На почетокот од училишната година, учениците требаше да одберат во кои секции ќе членуваат. Игор се запиша во рецитаторската секција, Марија во ликовната, Дарко во еколошката, Емилија во драмската, Маја во литературната, Соња во фолклорната. Сите деца по ред си ги кажаа желбите. Само Темјана молчеше. Учителката ја погледна зачудено и ја праша: „Зар ти, Темјана, не сакаш да членуваш во ниедна секција?“ „Не, учителке, јас не можам да се решам, бидејќи подеднакво сакам да читам, да пеам, да цртам, да пишувам, да играм“, одговори срамежливо девојчето. „Ох, навистина, тебе не ти е лесно да избереш секција“, се согласи учителката, насмевнувајќи се. „Сепак, јас мислам дека тебе треба да те запишеме во библиотекарската секција. Ти со задоволство ќе ги читаш сите книги и ќе им ги препорачуваш на своите другарчиња.“ Очињата на Темјана светнаа од радост, а и како да не светнат кога стана главниот библиотекар на целото одделение. Се надевам ви се допадна текстот и самиот наслов на текстот ни кажува дека во текстот „Библиотекарот на одделението“, значи, се зборува за библиотекарот кој што учителката го одредила. На илустрацијата, ето, гледаме како седи на столче и си чита книга Темјана. Понатаму работиме на литературната творба. Зошто Темјана не можела да се одлучи во која секција да се зачлени? Темјана не можела да се одлучи во која секција да се зачлени затоа што подеднакво сите секции ги сакала и многу читала книги. Која секција ја предложила наставничката? Наставничката ја предложила библиотекарската секција. Ти со задоволство ќе ги читаш сите книги и ќе ги препорачуваш на другарчињата. Така ја одговорила учителката. Понатаму, прочитај го последниот дел од расказот и откри кое чувство ја исполнило Темјана. Последниот дел од расказот, да се вратиме назад, тоа беше тој дел, пасус. Очињата на Темјана светнаа од радост, а и како да не светнат, кога стана главниот библиотекар на целото одделение. Што ни кажува овој дел или овој пасус? Овој дел ни објаснува зошто и светнале очињата на Темјана. Затоа што таа станала главниот библиотекар на целото одделение. Понатаму, што работат членовите на библиотекарската секција? Членовите на библиотекарската секција со задоволство препорачуваат книги, читаат, позајмуваат, во библиотеката помагаат, ги местат книгите на полиците во библиотеката. Каде се одвива нивната активност? Нивната активност се одвива во библиотеката училишна, значи во училишната библиотека, која што се наоѓа во секое училиште. Објасни зошто писателката вели дека Темјана станала главен библиотекар на одделението. Зошто Темјана станала главен библиотекар на одделението? Затоа што Темјана не можела да се одлучи, таа подеднакво сакала да чита, да црта, да пишува, да игра. Значи, таа во сите секции можела да биде успешна и затоа наставничката, бидејќи знаела дека е таа успешна и солидна и дека вредно работела по сите предмети, најмногу може да допринесе и да биде главен библиотекар, односно да се запише во библиотекарската секција. Ево на сликата тука гледаме, значи, библиотека, училишната библиотека и Темјана. Согледај. Наместо со еден збор „се израдува“, писателот се изразил многу посликовито со реченицата: „Очињата на Темјана светнаа од радост.“ Значи, во оваа реченица писателот ни пренесува посликовито како радоста се забележала во очината на Темјана. Наместо со еден збор да се каже „Темјана се израдува“, поубаво е искажувањето: „Очињата на Темјана светнаа од радост.“ Заклучи и дополни. Ова е самостојна работа за вас. Библиотека е место каде што се чуваат и позајмуваат. Празно место да се дополни и списанија за читање. Градска библиотека има голем број книги и во неа може да се зачленат сите жители на, празно место да се дополни. Библиотеката во секое училиште се вика, празно место да се дополни. Во неа може да членуваат само учениците и вработените од, празното место да се дополни. Многу се лесни овие прашања што треба да се дополнат и за дома: научи повеќе. Кога започнало печатењето на книгите? Може да користите различни извори, интернет, енциклопедии и така натаму, и да го одговорите ова прашање. И на крај ви благодарам за вниманието.